пратениците на ГЕРБ ќе дадат зелено светло за преговорите со Северна Македонија и Албанија, изјави лидерот на партијата Бојко Борисов. Според него, текстот на францускиот предлог за преговарачка рамка со Северна Македонија е многу добар. Верувам во Макрон и во Европската комисија. ГЕРБ е формирана како партија за европски развој на Бугарија, рече Борисов. Појава принцип. Веднаш да се свика состанок на Советот на министри, да се дадат предлози, да се дојде во парламентот. Убеден сум дека ќе бидеме монолитни и силни како и секогаш и ќе им објасниме на народот дека тоа е вистинската одлука. Францускиот предлог за деблокирање на евроинтегративниот процес на Северна Македонија е најдобар за Бугарија, но бугарските политичари не треба да брзаат да прогласат историска победа, бидејќи предложените документи не даваат доволно гаранции за заштита на интересите на Софија, изјави бугарскиот председател Румен Радев. Прашањето за одбрана на граѓанските права и борбата против дискриминацијата не може да биде билатерално прашање само меѓу Бугарија и Република Северна Македонија. Туку мора да се постави на ниво на Европската Унија. Во парламентарната комисија за надворешна политика на бугарскиот парламент треба да се одржи состанок на кој ќе се разгледа предлогот на француското председателство со Унијата за одобрување на преговарачката рамка за Северна Македонија и одржување на првата меѓувладина конференција. Во Бугарското народно собрание утрово беа направени три обиди за почеток на редовното заседание, но во салата имаше само 115 пратеници од вкупно 240 регистрирани, што е недоволно за почеток на работата на парламентот. Првата точка беше процедурата за избор на нов председател на Бугарскиот парламент. По смената на Никола Минчев, функцијата ја извршува Мирослав Иванов, од промените продолжуваат. Тој ја затвори редовната седница и закажа вонредна седница за вечер кога треба да се гласа за недоверба на бугарската влада предводена од премиерот Кирил Петков. Инаку над 3000 луѓе учествува на мирниот протест за поддршка на владата во Софија, барајки да нема корупција, но и да нема обединување меѓу ГЕРБ, ДПС, Препорот и Има таков народ.